Ракометниот клуб Текстилец од Штип, кој се натпреварува во Првата ракометна лига за новата сезона која започнува викендот, го претстави Бобан Попов како нов играч, а повратникот во својот матичен клуб ќе ги води младите категории како тренер. Со своето долгогодишно искуство, дома и странство, Попов ќе биде големо засилување и освежување во редовите на Текстилец за новата сезона, а со своето искуство ќе работи на развојот на младите категории. Неговиот пристап ќе се фокусира на унапредување на моторичките способности, физичката и техничката подготвеност, како и на психолошката стабилност и тимскиот дух на младите играчи. Со своето искуство стекнато во Португалија, Холандија и Германија, Попов ќе внесе нови методи и иновации во тренерската практика на клубот. Неговата цел е да се создаде силни конкурентни тимови преку интегрирање на современи тренерски техники и фокусирање на целиот развој на играчите, велат од ракометниот клуб Текстилец. Штипски Текстилец во новата сезона во Првата лига ќе настапува во групата Б со екипите на Вардар Неготино, Скопје, Младост од Богданци, Шампион, Македонија Ѓорче Петров, Партизан од Гевгелија, Преспа, Вардар од Ресен и екипата на Драчево. Во рамки на првото коло Текстилец ќе гостува во Неготино кај Вардар.